Добредојдовте во новата емисија на Еси Радио. Еси Времеплов. Вашето радио патување низ минатото. Секоја епизода ќе ве однесе низ чудни, забавни и понекогаш неверојатни историски факти од светот и Македонија. Затворете ги очите, слушнете внимателно и подгответе се за патување низ времето. Загадочните цивилизации. Минојците, етрурците, цивилизациите на реката Индиј. Археолошки мистерии и мало познати откритија. Како древните луѓе го решавале секојдневниот живот на чудни и интересни начини. Минојците. Првата европска цивилизација. На Крит пред околу 4000 години живеела една од најразвиената цивилизација во Европа, минојците. Тие граделе огромни палати со сложени простории, тунели и колекции од уметнички дела. Минојците имале писмо кое сѐ уште не е целосно дешифрирано. Тоа значи дека многу од нивната култура останува мистерија. Интересно за нив е што минојците обожувале бикови и организирале ритуални игри наречени бикови скокови. Иако нивната цивилизација исчезнала пред повеќе од 3500 години, откритите палати и уметничките дела ја покажуваат нивната извонредна интелигенција и уметничка имагинација. Етрурците, непознатиот народ на Италија. Етрурците живееле на територијата на денешна Италија пред Римјаните да станат моќни. Тие биле извонредни мајстори на метал и градителство. Етрурското писмо е делумно дешифрирано, но многу од нивната историја останува скриена. Интересно за нив е што етрурците го измислиле концептот на улици со тротоари и канализација, долг период пред Римјаните. Етрурците се тие кои ја оставиле својата трага во архитектурата и културата, иако нивниот јазик и голем дел од нивната литература се изгубени. За жал. Цивилизациите на реката Индиј. Во денешен Пакистан и Западна Индија пред 4500 години постоела цивилизација што ги градела првите градови со канализација и водовод. Градовите Мохенџо-Даро и Харапа се познати по совршено изградените улици и куќи. Интересно за нив е што овие луѓе имале стандардизирани мерки и тежини за трговија, нешто што било неверојатно напредно за тоа време. Многу од нивната писмена форма не е дешифрирана, што ја прави нивната цивилизација мистериозна и фасцинантна. И покрај тоа што многу детали остануваат непознати, овие цивилизации ни покажуваат дека човештвото одсекогаш имало иновации и креативност. Многу од овие древни цивилизации исчезнале без трага. Археолозите сѐ уште се прашуваат дали тоа биле природни катастрофи, војни, болести или нешто друго. Интересно е што во некои градови се пронајдени подземни тунели, кои сѐ уште не се истражени. Но ние треба да знаеме. Историјата е полна со загатки и мистерии. Минојците, етрурците и цивилизациите на реката Индиј ни покажуваат колку човечка интелигенција и креативност може да биде голема. Слушајте внимателно, учете од минатото и откријте ја магијата на историјата. Ви благодариме за вашето внимание. Еси Времеплов. Се слушаме во следната емисија. Голем поздрав од Марија.